Вчера во 19 часот и 5 минути телефонски во полициската станица Кучани 57-годишниот СС од населбата Оризари пријавила дека при изведувањето на градежните работи во подрумски простории на куќата собственост на 79-годишниот СЈ било пронајдено неексплодирано артилериско минофрлачко зрно корозирано со непознат калибар и потекло со должина од околу 30 сантиметри кое најверојатно потекнувало од Втората светска војна. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека стручно лице од Дирекцијата за заштита и спасување зрното го подигнало од местото за понатамошна постапка.